Делчево без опозицијата во Советот го донесе буџетот за 2018-та, тежок 275 милиони денари. Советниците од коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ во Делчевскиот совет ја напуштија седницата пред расправата за буџетот со образложение дека се борат против теророт на актуелната власт. Имаме обврска пред граѓаните на општина Делчево да ги штитиме интересите на граѓаните и во тој контекст, поради секојдневниот терор кој го доживуваме од централната власт, поради притварањето на уставобранителите, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во Делчево се одлучи на чекор да ја напушти седницата на Советот и да не учествува во нејзината работа. За претседателот на Советот Драган Маневски, овој чекор на опозициските советници е несериозен и неодговорен кон граѓаните на Делчево. Ние советниците, односно вие како советници на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, треба да се ставате во улога на обвинителство или суд и да судите дали некој е правилно притворен и дали ќе биде осуден или не. Сметам дека поддршката која што ја давате на начинот на неучествување во работата на Советот е сосема погрешна. Донесувањето на општинскиот буџет помина без поголема расправа. Во буџетот се предвидени повеќе средства за невладиниот сектор, и тоа 1,6 милиони денари и 50% повеќе пари во споредба со ланскиот буџет за изработка на проекти. Од овие средства за капитални инвестиции, односно капитални расходи, се планирани 49 милиони денари, кои што во однос на вкупниот основен буџет изнесуваат 47,5%, кои што самиот показател дава дека една компонента на овој буџет дека е развоен. Капиталните расходи се планираат за изградба на инфраструктура во општината. За 2018 година ќе почне изградбата на капелата, сега дел од средствата кои што се како донација за мостот, меѓутоа имаме и наш удел во тоа од општинскиот буџет. Имаме една подолга улица, улицата Вера Јоцич во Делчево, која што е заедно планирана со атмосферска канализација, преку МСИП 2 проектот е реконструкција на улицата Маршал Тито до Таушанско мало, исто така дел со пропусти, дел со атмосферска канализација решен. Инаку на седницата, освен за општинските пари, се донесе одлука и за прв човек на делчевската полиција. Мнозинството советници по предлог на МВР за командир на полициската станица во Делчево го избраа Стојан Димитровски, кој има 26-годишно работно искуство во МВР.